Неделата на детето денес беше причина педесетина дечиња со своето присуство да внесат радост во Штипската локална самоуправа. Овде тие дојдоа на средба со градоначалникот, чија улога во општината за нив не беше непозната. Градоначалникот се грижи за градот ни убав, да ни биде убав и чист. Но како и сите деца, и тие имаа еден куп желби адресирани до Захариев. Да ми направи пат. Каде? У Левац. Градоначалникот прави улици, повеќе детски играшка. Многу играшки да направи. За да имаме дека да си играме. Како градоначалник, Захариев со следното ветување до децата. Мора да имаат идеални услови за живеење во градот каде се родени. Да има многу паркови, шеталишта, забавни места за децата. Во детските градинки, во училиштата мора да имаат навистина фантастични услови за школување и за престој. Како човек со следниве желби. Да има мир секаде и оваа недела сите деца во светот, каде има војни, каде има елементарни непогоди, каде има заразни болести, како што е во Југозападна Африка, каде имаме една тешка заразна болест ебола. Значи, децата во овој момент да бидат максимално заштитени. Неделата на детето во Штип почна со посета на локалната самоуправа, а ќе продолжи со Во салата на основното училиште Тошо Арсов ќе се одржат игри без граници. Во четврток ја имаме стандардната акција за од дете на дете. Неделата на детето секоја година се одбележува во првата недела на октомври и е под покровителство на Обединетите нации.